Агенцијата за вработување ги објави јавните повици од Оперативниот план за активни програми и мерки за вработување за оваа година. Едно од најпривлечните за невработените во изминатите години се покажа мерката самовработување со грант, преку која има можност да се добие неповратна помош за својот бизнис. Како што е наведено во огласот, мерката опфаќа обука за претприемништво и развивање на бизнис вештини, ваучер систем за изработка на бизнис план и поддршка при регистрирање на бизнисите и грант во износ од 307.500 денари по корисник. Право на аплицирање имаат невработени млади лица до 29 години, невработени лица со попреченост, невработени лица мажи до 60 години и жени до 58 години, жени жртви на родово базирано насилство и жртви на семејно насилство, невработени лица кои сакаат да го формализираат својот бизнис, мажи до 60 години и жени до 58 години, невработени лица Роми, мажи до 60 и жени до 58 години, невработени лица поради коронавирус кои што го изгубиле своето работно место, како и повратници од странство, припадници на ромската заедница и други лица во ризик од социјално и економско исклучување. Аплицирањето е до 19 мај, а заинтересираните треба да се обратат во Центарот за вработување каде што живеат како локална самоуправа.